Кога го прашале еден наш познат судија во алкохолизирана состојба зошто во име на власта се прават глуви и слепи, кога и врапците на гранките ги гледаат рекетите и криминалите и не судат според правото и правдината, туку само по инструкции на некој, за кој повторно врапците знаат кој е тој, судијата онака алкохолизиран меѓу две вискија се направил малку многу умен се направил. Одозгора му рекле на шефот дека го штитат и него и нас во име на повисоко добро. Ама шефот од многу штитење отиде, нели, да продаа корнишони. И прашање на ден е кога ќе речат: „Ај, буди го рано на сабајле во име на повисоко некое добро.“ И што би рекол народот, колку добро направил судијата, толку добро да најде пред себе. Но очигледно не ја сватил главната шеш-беш дубара на овие одозгора, а тоа е дека се снимаат, дека сѐ снимаат и дека сѐ бележат. И дека еден ден сите од бележникот го јадат калапот, независно колку високо се качени. Зашто повисоко кога се паѓа има голем бум. А голем бум надалеку се слуша, за памет, а и оние одозгора се секогаш одозгора, нешто како со газот што е секогаш, да кажеме, одпозади. Така и Infuckable Бојко Борисов, легенда која хода, на Зоќе братот, на Пендар љубовта, на Меркел инспирацијата и на Тодор Живков обезбедувањето, пред некој ден го хапна мачорчета. Ја хапна и луканката со обвинение за рекет од 250 милиони евра, или ако сакате во левови, 500 милиони левови цели. На округло. Си правел рекет со уште две цуцки од кабинетот и еден министер и го делкал најголемиот криминалец во Бугарија, контроверзниот Шишков. Замислете, акцијата ја спроведуваше бугарското МВР без знаење на бугарското обвинителство, затоа што таму, нали се подразбира, има некоја русковска која би ја пробила акцијата. Всушност, бугарскиот обвинител е гаси гаки со Бојко. Затоа апсело ова европското обвинителство со главната европска обвинителка романката Ковеши. Нешто ви звучи познато, а? Имавме и ние вакви две-три акции на FBI, а? Така да, Бојко ли е, Стојко ли е, Зоќо ли е, Ноќо ли е, многу не ги интересира кој ќе дојде ден од тие фаци. А кај нас нешто се слуша дека многу брзо ќе дојде и тој ден, ама дупли. Ред социјалдемократи, ред зелени екологисти со нагласок на цела гарнитура, како што вели песната: „Ќе дојде ден, убав ден.“ Бојко го пуштија да земе воздух, а и у Бугарија си ја наредиле, Европска Унија е тоа, само 24 часа притвор, не е како во оваа северна волкоебина, те апсат и си иживуваат со тебе како во среден век, дека Бојко ќе лежи, тоа е јасно дека ќе лежи, ама дека нема сам да лежи, и тоа е јасно. Епа, ај тогаш да им кажеме на овие од севернава: „И на ваша глава.“